Дигиталната платформа Мое здравје има значајна улога во современото здравство, бидејќи обезбедува проверени, разбирливи и достапни информации за пациентите, што е клучно во време кога луѓето сѐ повеќе се информираат онлајн. Она што ја прави различна од другите здравствени портали е тоа што претставува резултат на структуриран проект, со содржини подготвени од лекари со секојдневно клиничко искуство, базирана на медицина заснована на докази. Читателите можат лесно да ја најдат платформата, доволно е да ја внесат адресата mojezdravje.org.mk во својот пребарувач. Таа е целосно достапна онлајн и оптимизирана за брз пристап. Користењето е едноставно и интуитивно. Препорачувам прво да започнат со теми кои што се директно поврзани со нивните моментални здравствени интереси или состојби. Пребарувањето е лесно, а дополнително платформата нуди специјални опции во менито за лица кои што имаат специјални потреби, како што е, на пример, далтонизам. Во моментот се достапни 150 статии, а уште 50 се во завршна фаза, со што ќе се заокружи бројката од 200 статии. Во иднина се планира континуирано проширување со нови содржини. Визијата за Мое здравје во наредните години да прерасне во водечна дигитална платформа за здравствена едукација, најпрвин во Македонија, а и во регионот, со континуирано збогатување на содржините и опфаќање на што поголем број на медицински теми, секогаш базирани на докази и разбирливи за пошироката јавност. Од кампањата очекуваме да ја подигне свеста дека болничката исхрана е составен дел од терапијата, а не спореден аспект на лекувањето, и да поттикне конкретни чекори за подобрување на квалитетот, односно коренита промена на болничката исхрана. Мое здравје е важно затоа што нуди проверени, разбирливи и достапни информации што им помагаат на пациентите да донесуваат информирани одлуки за своето здравје. Пораката до пациентите е активно да се информираат и да поставуваат прашања, а до младите лекари да продолжат да споделуваат знаење и да ја приближуваат медицината до јавноста на јасен и разбирлив начин.